Општина Штип и јавното претпријатие Стипион планираат проширување на дејноста и превоз на работници од приватни компании. Перспективно размислуваме, еве, кога ќе се отворат можности и за набавка и на нови автобуси, вработување на нови лица, проширување на дејноста со превоз на работници, односно склучување на директни договори со правните лица. За ова сѐ уште немаме конкретни податоци, затоа што немаме таква можност, немаме соодветна лиценца од Министерството за транспорт и врски, за да можеме ова да го обавуваме како дејност, но перспективно, зависно од тоа какви ќе бидат потребите и можностите, не ја исклучувам оваа можност за да се организира превоз на работници од правните субјекти. Дали ова значи набавка на нови автобуси или во двојна функција ќе бидат сегашните? Па дефинитивно ќе има потреба од нови, затоа што постоечкиот капацитет со кој што располагаме, односно седумте автобуси, не се доволни за да можеме да ја опслужиме оваа потреба и дополнителна дејност, односно ќе е потребно отварање на ново јавно претпријатие кое што ќе врши превоз на вработени од приватниот сектор. Во моментов, потреба од автобуски превоз имаат околу 10.000 вработени од Штип и Карбинци. Овој потенцијал од општината сакаат да го искористат во интерес на сите.